Присуството на коронавирусот, кој за жал во градот под Марковите кули рапидно брзо се шири, не ги уплаши и не ги поколеба членките од Сдруженијето Природба да останат доследни на многовековната христијанска традиција и утринава, како што е ред, уште пред изгресонце да ги вапсаат великденските јајца. На Величетврток утрото рано пред изгресонце се вапсуваат три јајца. Кој сака три, може и едно. Ама то обавезно едно да има вапсано и то се вика господово јајце. Откако ќе го вапса домаќинката јајцето, ги изнесува на пенџере да се гледа на црвена крпа да стои додека изгрева сонцето. Кога ќе стана домашните, семејството, децата, се поминува на лицето и се вика црвено-бело дебело. Тоа јајце се чува до икончето, може да стои со години, нема да се расипи и се рачено за Божјо Господово јајце, Исусово. Со силна верба во Бога, тие се надеваат дека ова досега невидено и тажно искуство ќе биде последно и дека до вгодина великденските празници ќе се дочекуваат онака како што било и низ вековите. Како сдружение нема да се собериме, па заеднички да вапсаме јајца како секоја година што сме правиле и сне... После Великденот сме се собирале третиот ден на Великденска трпеза со одбележување. Меѓутоа, оваа година Великден ќе си го прославиме во своите домови. Ситуацијата е таква да ние сите мораме да се пазиме. Па Господ здравје за до година, пак сите заеднички ќе се собериме. Инаку прилепчани кои се познати како доследни почитувачи на многовековната традиција, со нескриено жалење ја примија веста дека престојните празници ќе мора да ги пречекаат затворени во своите домови, а не во црковните храмови, каде сепак ќе се одржуваат богослужби, но без присуство на верниците.